Татјана Димитровска, претседателка на Комисијата за спречување на корупција, од вчера е меѓу осомничените во случајот Адитив. На барање на Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, судот определи мерки за претпазливост. На Димитровска и се одземени патните исправи, а доби и забрана за вршење работни задачи во ДКСК. Тоа значи дека нема да оди на работа, но ќе добива плата. Во проширената истрага за Адитив, покрај Димитровска, опфатени се уште две лица. За едното е определен 30-дневен притвор, додека за второто лице мерки за претпазливост. Во рамки на постапката што се води за предметот Адитив, како резултат на екстрахирани електронски докази обезбедени во досегашната постапка, предметните обвинители донесоа наредба за спроведување на истражна постапка против три лица. Од Обвинителството велат дека претседателката на Антикорупциска од месец мај до месец декември 2024 година на неповикано лице обвинето во предметот Адитив му давала информации кои претставуваат службена тајна. Таа преку својот службен телефон и апликациите Вибер и WhatsApp му давала податоци на обвинетиот за поведени постапки, за отворање на предмети против сега обвинетите правни и физички лица во предметот Адитив и одлуки по истите, како и податоци за проверка на имот и неговото семејство. Со своите дејствија таа открила податоци што согласно закон се сметаат за службена тајна и чие откривање може да има штетни последици. Предметот Адитив се однесува на истрага за злоупотреба на јавни набавки и перење пари во врска со набавката на адитиви за јаглен за потребите на АДСМ, подружница Рек Битола и Рек Осломеј. Обвинети се 31 физичко лице и пет правни лица. Според обвинителството, осомничените лица организирале и извршиле пререгистрација на правни субјекти за да изиграат постапки за јавна набавка, со што овозможиле одредени компании да добијат договори да се стекнат со значителна имотна корист.